убава музика и време е да ја најавам Марија Спасовска, девојчето кое што најмногу сите го паметиме по тоа дека беше наша представничка на детска Евровизија 2018-та беше Марија, така? Да. Здраво, како си ми? Одлично, вие како сте? Ти благодарам, супер, си пораснала. Да. Те паметиме како малецко девојче, драги мои, јас она што го гледам на социјалните мрежи, ајде сега да не изборам предвремено, мислам дека таа многу ветува со не само со својот изглед, туку со своето пеење, со она што го прави и го работи. Јас мислам дека имаме една навистина ѕвезда голема во Македонија. Ви благодарам на прекрасните зборови. Навистина е така. Мислам, тоа е моје лично мислење и не сакам да го кријам, сакам да го споделам со тебе и да продолжиш и понатаму да си работиш како што си работиш. Впрочем, поводот заради кој што си денеска тука е песната Број 1. Да, тоа е моја... Работена со одличен тим. Да, тоа е мојата најнова песна, моја прва авторска песна каде што се јавувам како автор на музика и текст. Така. Аранжманот го работеше Дарко Димитров, да. Тој ми ја даде целосната поддршка, ме поддржи, ме потикна да работам и сака да се развивам како комплетен автор и ми дава совети и му благодарам на вистина што ме прифати во неговото студио и секогаш сум добро дојдена кај него. Тоа е одлично, затоа што сите знаеме нели кој е Дарко, да, со кој се има работено, па не само во Македонија, туку и надвор од нашите граници, така што дефинитивно станува збор за квалитет и не погрешил во изборот да соработува и со тебе. Е сега, Марија, ја знам дека си млада, но бидејќи нашата емисија е поврзана со готвење, ја сакам да те прашам, дали нешто готвиш дома, дали помагаш на мама или сето тоа е оставено? Па готвам искрено и да? имам жоба за готвење. Најдобар специјалитет што правам се амерички палачинки. О, браво. Да. Одлично. И брат многу ги сака и голем поздрав до брат ми затоа што ми рече пред некој ден не се ме поздравила во нито една емисија, еве голем поздрав до брат ми Бојан. Бојан се вика. Поздрав еве од и од мене и од нашите колеги до Бојан. А имам уште еден прослушано ако да не се чувствува запоставен, да, и поздрав и до Андре, тој е мојот помал брат. Помал? Да. Андре помал, поздрав и до Андре. Поголем, да. Е, па, ајде, следен пат може тука фамилиарно да дојдете. Тие сакаат да готват нешто или уште се... Па, не баш, не се многу по... Не се меша многу во кујна. Не. Море, треба уште од мали да се пуштат малку за да кога ќе пораснат имаат некоја навика. Добро, да се насмееме малку. Значи американски палачинки. Да. Аха, тоа е супер, а нешто да од нашата традиционална кујна што сакаш најмногу да јадеш? Што најмногу сакаш мама кога ќе сготви? Па се, мама прекрасно готви. Да? Може би некое месо доколку спреми, да. Тоа ми е најмилено. Специјалитет е тоа, да. Супер, значи се почитува македонската традиционална кујна. Да, да. А пици и шпагети, такви работи. Италијанска кујна. Па и италијанската кујна почитуваме дома. Да, често имаме разновидна храна дома. Така, супер. Да. Марија, ти си доста млада, но предпоставувам дека заради работата што ја работиш ти внимаваш на својот изглед. Дали имаш некој посебен начин на исхрана, да речеме? Дали вежбаш, некои ритуали кои што си ги правиш секој ден? Па да, внимавам на исхраната, сепак ова што го работаме јавно и треба добро да изгледам. Немам некои си посебни ритуали, меѓутоа вежбам, додека не бе затворени теретаните, вежба во теретана. Да, за жал. Да, сега гледам дома да правам некои вежби, да одам на кеј и слично. Имам еве вака утринска навика, правам смутиња со. Е тоа сакав да те прашам, да, што појадуваше денеска на пример? Е денеска појадував само едно јаблоко, нема време да направам нешто повеќе, меѓутоа гледам да е здрава храна и да не претерувам со непотребни работи. Така, да, добро. Ако треба уште од најмали нозе да се внимава затоа што тоа си еден стил и начин на живот кој што е понатаму нели се негува со годините. Е, сега сите правиме некогаш отстапки. Нормално. Да, не, јас не јадам секогаш само здраво. Значи има денови баш така овоше повеќе ќе конзумирам, има денови ќе заборавам да јадам јаболко или портокал или мандарина, но нели во глобала кога ќе земеме да внесуваме здрави намирници затоа што се посебно важни за имунитетот. Морам да те навратам малку наназад. Сега 2018-та ни се гледа далечна, но какво искуство, дали често се подсетуваш на тие моменти, дали мислиш дека тоа што ти се случи таму или тоа што ја представуваше Македонија е важно нешто во твојата кариера за да стигнеш еве до ден денеска како што си, па нели понатаму уште повеќе? Да, дефинитивно е најважното нешто што, што ми се случило воопшто во мојот живот, не само во мојата музичка кариера, можам така да кажам. Детската Евровизија беше спектакуларен настан кој што и ден денес нормално обкружува
обзедена сум со фанови на социјалните мрежи. Се дружиш, се слушаш со некој од таму? Да, имаме комуникација, се уште постои нашата група со сите учесници од Евровизија и кога имаме нов проект, споделуваме. Mm-hmm. Нормално, супер. Поддршката е секогаш тука. Детската Евровизија секогаш ќе ми остане во сеќавање и се надам еден ден ќе застанам и на сцената на големата Евровизија. Да. Дај Боже да се врати се во нормала, да не биде нели како што беше оваа година, па и некои моменти кои што дефинитивно не беа пријатни за слушање и за читање, но да се надеваме дека наскоро се ќе се врати како што си беше и ќе заборавиме на овие две години. Сакам да ги потсетам гледачите дека за многу кратко ви ќе можете да вртите. Тројца од вас се добиваат подарок од Веган 365 Кујна, што ќе треба да си го земат од самиот локал, а кај нас ќе остават само податоци, име, презиме и градот од кој што се јавуваат, па ете колегите од режија ќе ми кажат доколку веќе имаме гледач, ќе може да го вклучиме, а во меѓувреме ние ќе се продолжиме со разговор со Марија. Бевме оваа недела и во Веган 365 Кујна, таму се подготвува само веганска храна. Дали некогаш размислуваш можеби да таков некој начин на исхрана да почнеш? Сум размислила, да? Сум помислила на тоа. Меѓутоа се уште не ми дошол моментот кога би дефинитивно да се откажеш. Да, иако сум имала такви мисли ми прошле низ глава, можеби некогаш понатаму во животот, не знам. Да, добро, ќе оставиме да видиме, никој не знае што ќе ни се случува, нели, што ќе ни дојде понатаму. Број 1 е песната која што денеска ќе ја слушнеме, ќе го видиме видеозаписот, но што е она што друго Марија подготвува? Можеме ли да му откриеме нешто на гледачите? Да, број 1 е најновото нешто од мене. Јас постојано правам нешто во мојата соба. Не мируваш? Не мирувам, постојано пишувам нешто и се надам дека еве може би до следната есен, есента што ни доаѓа, ќе излези некоја нова песна, да не ветувам ништо пред време. Сакам, имам желба да објавувам. Нека ме следат гледачите на моите социјални мрежи, таму сум постојано активна. Објавам секојдневно активности што ми се случуваат во животот, така што се што е најактуелно го пласирам таму, така што сите што се заинтересирани слободно може да ме следат. И на Инстаграм и на Facebook. И на Инстаграм и на Facebook и на YouTube канал, еве и најново и на TikTok, каде што објавувам позади сцените од снимањето на спотот за број 1, така што сите што се заинтересирани слободно може да погледнат. Така, добро. Ќе направиме кратка пауза од разговорот затоа што веќе имаме гледач. Кој ни се јавува? Од каде ни се јавува? Ало. Ало, добар ден. Ја ли сум на линија? Вие сте на линија, госпоѓа. Добар ден и убав ден. Убав ден. Како сте денеска? Со вас прекрасно. Баш ми е драго, ви следите нашите емисии? Редовно, најредовно. Добро, има ли некоја емисија која што баш така ви оставила впечаток? Најмногу. Па сите ми се добри. Добро, името и презимето само да не заборавам да го запишеме. Ристовска Цветанка. Ристовска Цветанка од Скопје предпоставувам? Не, од Велес. Од Велес, извинувам. Вие сте веган, постите сега? Па да. Добро. Имате ја гледавте ли вчерашната емисија во Веган 365? Ја гледав, сите ги гледав, прекрасни. Да, значи јадења... знаете за каков начин на исхрана станува збор? Да. И слушнавте како Драгана објасни дека се подготвува таа смеса за тие вегански палачинки, да, извинувам, плескавици. Да. Половина килограм од таа смеса. Сега не знам вие дали често дајате во Скопје или имате... Имам човек. Имам човек. Епа, добро. Добро. А каде точно? Или телефон нешто? Вака, се наоѓа веднаш до соборниот храм. Значи, од истата страна на улицата. Таму се наоѓа локалот. Телефон немате ли? Во моментов немам. Немам телефон. Запишете, колегите ќе запишат ваши име и презиме или од човекот кој што ќе отиде да ја подигне вашата награда, па ќе се слушнеме или ќе се слушнете или со мене или со собственичката Драгана. Дополнително ќе ви објаснам, мислам дека ќе се најдете лесно затоа што се наоѓа баш до соборниот храм во центарот на Скопје. Се надевам дека ќе ви се допадне смесата која што таму ја прават и ќе уживате во нивните специјалитети. Поздрав до вас, поздрав до сите велешани. Ваква награда имаме за уште двајца наши гледачи. Ако имаме некој на линија, може веднаш да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Божана Бошњаковска од Скопје. Божана Бошњаковска, така? Да. Како сте вие, госпоѓа Божана? Одлично. Ја гледам вашата емисија, уствари целиот канал 5 го гледам од Сабајле со Здраво Македонија. Така. И така. Супер. Марија, претпоставувам ја знаете, може би сте ја следеле изминатите години. Нашата денешна гостинка.
може би сакате неја нешто да ја кажете, да ја прашате, да ја поздравите. Прекрасна е, многу е сладка. И нека продолжи понатака до големи успеси. Ви благодарам. Така. Добро, госпоѓа Божана Бошњаковска бевте, така? Да, од Скопје, да. Од Скопје. Ке заминете вие лично во Веган 365? Не, мојот сопруг, Јован Бошњаковски. Јован Бошњаковски, знаете каде се наоѓа по тоа што го објаснив? Па не знам. Добро, за кратко ќе ги дадеме и телефоните на кои што ќе можете да се јавите. А, така. Бидете со нас. Добро, ви благодарам. 075. А, колеги, извинете, ама јас не можам до таму да дочитам. Да, за кратко ќе видите и доле на екранот. Поздрав до вас и се надевам дека ќе се слушнеме во некоја следна прилика. И ни остану уште еден гледач кој што треба во денешната емисија да се добие награда. Навистина, браво за Драгана, која што ете реши да даде подароци за тројца наши гледачи. Добар ден за кого? Имаме ли некој сега на линија? Или ќе почекаме? Аха, имаме. Добар ден. На телефон е Виолета од Скопје, Димитриовска. Виолета Димитриовска од Скопје. Како сте вие денеска? Супер со вашата емисија, Милена. Го поздравувам внукот Александар. Поздрав многу до него. Ме гледа секој ден од сабајо до вечер. Ја пратам вашата емисија. Вика, баба, поздравиме, викам, добро, викам. Леле, благодарам многу. Поздрав и до вас и до Александар. Еве го телефонот. 075-585-255. Значи, и вие, и предходните две гледачки, кои што си добија награда од Веган, односно подарок, не е награда, затоа што нема наградно прашање, подарок, ке се јавите и доколку не ви е јасно каде се наоѓа, и ако кажав дека е веднаш до Соборниот храм, баш од истата страна на улицата, но слободно можете да се јавите на овој број, за да ви објаснат подетално, ке си отидете и ке си го добиете подарокот. Ви благодарам, поздрав до вас, до цела ваша фамилија и се слушаме во некоја следна прилика. Ете, така. Се надевам дека на гледачите ќе им се допадне оваа смеса со која што ќе можат да си направат плескавици. Навистина, убаво поминавме таму. Некои специјалитети кои што се прават со намирници кои што нели не се од животинско потекло, навистина не може ни да се почувствува разлика. Јас не сум веган, но ете, со мојата работа сум имала можност да пробам некои вегански специјалитети и навистина не се чувствува некоја разлика. Марија, што друго можеме да им кажеме на гледачите, да им открием може би на нешто што работиш пред да го погледнеме спотот? Па еве, можам да кажам за спотот конкретно дека работеше Зоран Зонде Стојановски. Голем поздрав до него. Потоа за мојот изглед се погрижи Данијел Николовски, кој што... Поздрав до Данијел. Поздрав до Данијел, да, тој се погрижи за мојата шминка и фризура. А за стайлингот во спотот, креаторот Занов. Голем поздрав до сите нив, затоа што ме поддржа и ме помогна да изгледам... прекрасно, дека според коментарите на... Па навистина прекрасно изгледаш, убаво се кажаш, нема да бидеш скромно, оваа професија не трпи скромност, така да, слободно може да си кажеш така. Предпоставам дека од најблиските, од родителите, голема поддршка и помош треба, нели? Да, нормално. Поддршката од нив е најзначена и најголема и без нивната поддршка не би било тоа што сум сега. Така. Да. Дали може би има некои други кои што се бават со музика во твоето семејство или ти си првата и единствената? Па конкретно во моето семејство од 5 члена јас сум единствената. Аха. Иако во пошироката семејство имам доста музичари, така можам да се изразам. Еве, тетка ми е пијанист и таа... Ај, па добро, ете, таму се влечат, нели тие корени? Да, со неа работев, за да го совршам пијаното. Таа ми помагаш цело време и голем поздрав и до тета. Супер. Значи, за пијаното дознавме кој помага. Околу пиењето, дали посетуваш професионални часови? Да. Добро. Член сум во Академијата Дурловски. Мојата професорка Ана Дурловски. Да, таа работи со мене за вокални техники. Иако сега моментално поради настанатата ситуација паузирав малку за часови, меѓутоа, да, нормално се надевам што поскоро повторно ќе се сретнеме во академијата и мене тие часови со неа ми се едноставно едва чекам да отидам кај неа на час, затоа што секој час добивам нешто ново, едноставно уживам во нејзината атмосфера и таа е
прекрасен так. Уметник, навистина голем уметник и чест ми е да работам да и да добивам там. Совети од таква личност, да. И со право е тоа така, навистина одлични луѓе, големи професионалци спомена во целиот овој разговор, без разлика дали станува збор за пеењето или за изгледот, така што ти посакувам многу успех и многу среќа понатака. Имаме подароче за тебе. И за мајка ти. Повеќе за мајка. Да си ги искористите во овие призоди од нашите пријатели фино. Може ќе треба да се зачисти нешто, да се избрише работната површина, па да се испече со оваа хартија, алуминиумската фолија секогаш потребна ако ни остане нешто од храната, нели? Да се завитка па за да можеме да го искористиме утре. Марија, ти благодарам многу. Ви благодарам и на вас. Драги